Новогодишните и божиќните празници се најубавиот дел од годината, барем за дечињата, кои најмногу им се радуваат на подароците кои им ги носи Дедо Мраз. Но за жал, многу дечиња ја немаат среќата да го почувствуваат духот на празниците, поради лошите економски услови во кои живеат. Токму за нив, деновиве започна хуманитарниот проект „И јас сум Дедо Мраз“, преку кој се собираат подароци за деца од семејства во социјален ризик. Целта е преку хумани граѓани, организации и институции да се соберат што повеќе подароци и да се израдуваат што повеќе деца. Во рамки на акцијата минатата година беа собрани преку 3500 подароци, а намерата на организаторите на овој хуманитарен проект е оваа година да се сруши рекордот. Доколку и вие сакате да сте дел од овој голем хуманитарен проект, може да купите новогодишни пакетчиња, играчки или јалишта. Откако убаво новогодишно ќе ги спакувате, напишете на едно ливче за кого е наменет подарокот, пол, возраст и што е подарокот. Следното нешто е да се сликате со подарокот и да ја поставите сликата на социјалните медиуми со хаштаг „И јас сум Дедо Мраз“. Подароците може да ги оставите до 17 декември во Нано Бар во Зоолошка градина во Скопје на пунктот отворен од 12 до 16 часот, или пак да се јавите на телефонскиот број 078 405 264 и да добиете инструкции за достава. Потоа подароците ќе бидат распределени и секое дете добива она што најмногу би го израдувало. Затоа што сите деца мора да се среќни. Да им ја направиме новата година навистина среќна и весела.